Франција реши да им дигне рачна на кинеските електрични автомобили. Со размислување „парите се наши и ќе ги даваме на кого сакаме“, повеќе нема да се одобруваат државни субвенции за нив. Доколку се усвои предлогот, по 5000 евра ќе добиваат само возилата кои се направени со помош на енергија од обновливи извори, вклучувајќи ги и нивните батерии. На тој начин, во голема мерка се елиминирани поевтините кинески автомобили, чии производители не се многу загрижени за глобалната екологија. Оваа добросмислена мерка на протекционизам може да удри и по Тесла, кој веќе ги намали цените за да се квалификува за субвенциите, бидејќи условите уште предвидуваат автомобилите да не се поскапи од 47.000 евра. Но Французите си фрлија свој камен по глава, бидејќи новите правила ќе ја исфрлат од игра и Дачија Спринг, која освојува се поголем број купувачи.